Со средства од буџетот на Општина Кочани започна реконструкцијата на 5 основни училишта во градот и 2 во селата, а подршка во активностите е добиена и од Министерството за образование и наука. Во основното училиште Никола Карев во Кочани се прави адаптација на тоалетите, при што се поставува комплетно нова водоводна инсталација, се заменуваат вратите и се санираат таваните. Исто така ќе се постават и нови тоалетни елементи, а целата инвестиција е во вредност од 780 000 денари. По завршувањето на градежните работи во централното, ќе се заменат прозорците и ќе се реконструира подот во подрачното училиште Никола Карев во селото Тркање. За санирање на внатрешноста на основното училиште Малина Попиванова пак, предвидени се 600 000 денари, со кои ќе се отстрануваат проблемите со електричната инсталација. Дел од парите ќе се вложат и за реконструкција на тоалетите, а како еден од приоритетите на кои ќе се работи во наредниот период е замената на котлите за парно грејење. Во основното училиште Свети Кирил и Методи започната е постапка за санација на дел од кровната конструкција за 10 училници, со што заедно со претходните интервенции ќе биде реконструиран половина од покривот. Дополнително предстои и замена на клупите во целото училиште. Градежни работи за реновирање на тоалетите се изведуваат и во основното училиште Крсте Мисирков во Оризари, при што се заменува дотрајната водоводна и канализацијска инсталација, а се поставуваат и нови санитарни елементи. Во основното училиште Раде Кратовче во Кочани ќе се реконструира подот на учениците од првиот кат, а приоритет останува подобрувањето на условите за одржување на часовите по физичко воспитување. За образовните институции во општината минатата година беше период на финансиска консолидација, а за годинава од локалната самоуправа најавија дека училиштата во целост ќе ги вратат долговите, со што ќе се отворат можности за нови инвестиции. При тоа предност ќе имаат проектите за термофасади на училишните згради и за обновување на крововите.